мерката 7 има широка примена и по принципот на кофинансирање нуди поддршка за најразлични инвестиции во повеќе области и сектори. На последниот јавен повик одобрени се околу 110 апликации, за кои е предвидено вкупна финансиска поддршка од 13,5 милиони евра, а вкупната вредност на сите овие инвестиции е 22 милиони евра. Доставените проекти нудат различни инвестиции кои различно ќе влијат на развојот на руралните подрачја средини, како и на туризмот. Има проекти за инвестиции во прехрамбена индустрија, кои значат зголемено производство на нашите македонски традиционални производи, со инвестиции за изградба на хотели, на кампови, на музеи,